Пазарот во Прилеп, ево сабота. Ова е нашиот град Прилеп. Тоа е град херој. Во него започнала антифашистичката борба на македонскиот народ во 1941 година. Во него се родиле многу македонски херои. Кузман Јосифовски Питу, Ѓорче Петров, Методија Андонов Ченто и други. Денес Прилеп ги обединува традицијата и модерниот живот. Тој е град на тутунот, град на пивото, вкусната македонска кујна, град на карневал и пазар. Во Прилеп има 7 основни училишта. Нашето училиште број 1272 ученика и е најголемо основно училиште во градот. Ова е нашето училиште. Добре Јовановски, во него учиме заедно македонците и ромите. Тоа на сите ни посакува. Добре дојди. Се почна од часот по историја. Оваа година за наставник ја имаме наставничката Емилија Богдановска Трифуновска. Таа ни кажа дека учењето историја е како патување низ времето. Ни кажа и за незиното патување во Германија, каде поминала 10 незаборавни денови. Учејќи ја историјата на Холокаустот со незините центропа пријатели и ни ја покажа веб страната на центропа. И ние побаравме од наставничката да изучуваме историја надвор од ученица и рековме дека сакаме да истражиме нешто интересно за Прилеп, користејќи гусното кажување како наш извор. Уште следниот ден се најдовме пред куќата на Благоја Алексоски. Благоја Алексоски е автор на 11 дела за историјата на Прилеп, за обичниот човек, за традицијата. Роден е 1933 година во село Селце. Гимназија завршува во Прилеп, а работниот век го поминува како професионален актер во Народниот театар Војдан Чернодрински. Го прашавме дали знае зошто пазарот во Прилеп е во сабота, а во другите поголеми градови е во петок, и неговата приказна започна. И мојот дедо и татко ми кажа дека откога тие знаеле, пазарот во Прилеп бил во сабота. Како дете, татко ми често пати ме носеше на пазар и во Битола, и во Скопје во петок. И јас, како вие мене, ги запрашав зошто само во Прилеп пазарот е во сабота. Ми кажаа дека во Битола и Скопје пред Втората светска војна живееле многу голем број на евреи. Тие биле успешни трговци. Според нивната религија, саботата е нивни празник и тој ден им е неработен – шабат. Во Прилеп од секогаш имало само неколку еврејски фамилии. Ете се сеќавам јас дека по Втората светска војна имаше само 3 еврејски фамилии, а денес нема ниту една. Во почетокот на 19 век, еврејските трговци, не можејќи да доаѓаат во Прилеп на пазар поради шабат, побарале од турскиот валија во Битола со документ да нареди и во Прилеп пазарот да биде во петок. Валијата им удоволил на еврејските трговци и наредил пазарот во Прилеп да биде во петок. Но прилепчани и трговците и муштериите, верни на својата традиција, продолжиле да излегуваат на пазар во сабота. После извесно време, повторно еврејските трговци се пожалиле кај валијата. И тој повторно им удоволил, но прилепчани пак си терале по старо. Кога трет пат еврејските трговци отишле кај валијата, тој само ги кренал рацете, велејќи им дека нема што друго да се прави, осем да се испочитува традицијата и навиките на народот во Прилеп. Бидејќи сите знаат дека тешко се излегува на крај со прилепчани, тие едноставно се такви,